Корисничкиот енергоцентар на Евана Македонија во Струмица ја реконструира дистрибутивната мрежа во Струмичкиот и Радовишкиот регион. На повеќе улици се гради нова нисконапонска мрежа и целосно се менува постоечката. Се заменуваат старите дрвени столбови со нови бетонски и се поставуваат кабли со поголем пречник. Реконструирана е дистрибутивната мрежа во повеќе села во овој регион. Поставени се нови приклучни точки, изградени се нови четири трафостаници, реконструирани се три, а уште три трафостаници ќе се изградат до крајот на годината. Поставена или реконструирана е нова нисконапонска мрежа во должина од 5,5 километри. Со ова се подобруваат напонските прилики и се електрифицираат местата каде досега немаше дистрибутивна мрежа во Струмичкиот регион. Инвестицијата на Евана Македонија за овие проекти во Струмичко изнесува над 550.000 евра и со неа ќе се подобрат условите за снабдување со електрична енергија за над 3500 корисници. Претходно Евана Македонија ја модернизира и реконструира дистрибутивната мрежа во Тетовскиот регион. Инвестицијата во шесте тетовски општини изнесува 1,5 милион евра, при што е реконструирана мрежата на сите критични точки, градејќи нова, особено во оние населени места каде е зголемен бројот на корисници.